Добре, момци, девојки, ова е само како напомена за да ги информирам до Facebook што ми го блокира, т.е. ми го суспендира акаунтот. Не можам да ви одговорам на прашањето за тоа што акаунтот е офлайн моментално, има некој проблем, деме костилот нешто, името не било нешто валидно, не можам да го вратам. Ми бара нешто као демек лична карта, не знам, некој идентитет за да се да покажам нека сум ја. Ми вратив околу едно десетина пораки, не ми врати ја воопшто, па така да можам да кажам слободна си мајкато извинете вака што пцујам, али сум премногу нервозен затоа што денес требаше да има видео и ви ветив. Сум премногу нервозен и ќе се потрудам да го вратам акаунтот, што го вратам акаунтот ќе одговорам на видеото, а видео може да се вика и Facebook, не ми интересира, така да се гледаме во наредното прашање одговори и